Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Штрумфови спелеолози. Имавте среќа, Лутко? Ништо, Веле Штрумф. Оф, Веле Штрумф, сушата исушила буквално сѐ. А, нема ништо за јадење во целата шума. Па, Лицко и Трапчо сѐ уште бараат. Можеби ќе имаат среќа. Се надевам. А, Боже, Лицко, ако брзо не најдеме храна, сите штрумфови ќе гладуваат. Единственото добро кај гладот е што ми ги истакнува убавите јаболчици. И ребрата. Имаш право. О, Трапчо, што ќе правиме? Веројатно ќе мораме да продолжиме да бараме за јадење. Боже, сака да го земеме! О, благодарам, но не можеме. Да, ти треба да мислиш на малечките. Добро, добро, ако инсистираш. Фала, госпоѓо Верверица! Конечно храна. Да јадеме! Чекај, а другите штрумфови? Да, подобро да поделиме. Ајде! Трапчо, што велиш сега јас и ти да го изедеме нашиот дел? Опушти се, Лицко, селото е на еден чекор од... Не грижи се, јас ќе го земам. Помош! Леле, го снема. Трапчо, добро си? Да, но желадот се стркала натаму. Ќе мора да го земеме. Азриел, престани да се жалиш, немаме храна, па ќе мораме да ја јадеме чорбава со лигушки да ни се допадне. Мачориште пребирливо. Ништо не ѝ фали на чорбава. Гледаш? Можеби има премногу лигушки. Готови сме, Азриел, готови. Ова беше последната храна во целата шума. Чекај малку. Сѐ уште има храна во шумата. Да, да. Малите сини бомбони наречени штрумфови. А во нивната гладна и ослабена состојба ќе биде лесно да ги фатиме. Лицко, погледни! Штрумфско чудо, храна! Купишта и купишта храна! Леле, леле, да му кажеме на Веле Штрумф! Уху! Уху! Веле Штрумф! Веле Штрумф! Најдовме храна! Многу храна! Цела пештера полна со храна! И сѐ е смрзнато! Добро, штрумфови, земете ги алатите за копање и некакви садови. Одиме! Ова ми е некако познато. Камо да можев да се сетам. Ла, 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 ла. Дојдете, штрумфчиња мали, чичко Гаргамел има вкусно изненадување за вас. Излезете, излезете, каде и да сте. Фуј! Ако не ги најдам наскоро, ќе бидам премногу гладен за да продолжам да барам. Ауч! Аха! Знам дека имате уште лешници, а јас сум многу гладен. Види, види, види колку лешници, Азриел, ќе ги испечеме за ручек. Ниедна слаба верверичка не може да не спречи. Ја! Можеби е подобро да го продолжиме ловот по штрумфови, Азриел. Не е толку опасно по нашето здравје. Еј, еве ја, вистинска штрумфска гозба. Браво, штрумфови, ова е неверојатно откритие. Ајде, да почнеме да копаме. Да, ајде брзо. Многу сум гладна. Камо да можев да се сетам зошто ми изгледа олку познато. О, леле, едвај чекам да го изедам ова големо црвено јаболко. Или сочниот портокал. Или овие штрумфинки. Или овој пилешки прст. Пилешки прст. Пилешки прст? Пилешки прст. Па, некаков прст, гледате? Има нешто таму. Сега се сетив. Има една стара штрумфска легенда за џин кој многу одамна ја украл сета храна од штрумфовите. Поради неговата себичност, џинот бил смрзнат во пештерата пред да може да лапне и една штрумфинка. Сѐ ќе остане смрзнато додека сонцето конечно не светне на магепсаниот дијамант и не ја разбие магијата. О, но сонцето никогаш нема да светне тука. И ние нема никогаш да јадеме. Почекајте, можеби постои некој начин. Веле Штрумфа, што ако, на пример? Мајсторче, ти си гениј. Добро, Лицко, дај ми го твоето огледало. Ете. Не разбирам, Азриел. Никаде нема ни трага од малите скапани штрумфови. Како земјата да ги проголта цели, а? Аха! Што имаме тука? Штрумфско огледало? Да, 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 и мене ми мириса на нив, Азриел. Овој пат заробени се. Вртни го полево, Штрумфета. Сега лево. Малку нагоре. Сега лево, сега десно. Таму! Функционира, функционира! Вечерва ќе јадеме како штрумфови. Храна! Планина од храна! И најневеројатниот дијамант што сум го видел. О, леле! Јами, јами! Едвај чекам. Јас мразам чекање. Добро, штрумфови, доволно е, да си одиме. Но, Веле Штрумф, само што почнавме. Алчко? Да, Веле Штрумф. Изненадување! Гаргамел! Пушти не, Гаргамел! Инаку тебе те чека уште поголемо изненадување. Не ми се заканувај, црву мал. Сега и јас сум главен. Сѐ ова е мое и само мое. Прво ќе уживам во мојот нов дијамант. Потоа ќе се гоштевам со мојата нова храна. Ам, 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 вкусно. И ќе ве чувам вас, штрумфови, едни за десерт. Мојата храна! Те предупредив, Гаргамел! Еве ти ја храната, господине Џин. Јас само се шегував. Не е смешно. Не, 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 воопшто не е така. Така е, се согласувам, но идејата беше нивна. Тие се шмугнаа тука и ја украдоа храната, па и на твоето место би им одржал лекција. А сега чао. Брзо, бегај, бегајте! Не може. можеме, го блокира тунелот. Не може. Сега вие ќе платите. Застани, Џину! Знаеш што се случи минатиот пат кога беше себичен? Да. Не сакаш тоа да ти се повтори, зар не? Знаете што? Ќе поделам храна. Договорено? Договорено. Да си одиме, штрумфови. Чекајте! Земете и дијамант, ме лазат морници. Нема трага од Гаргамел, но тоа не значи дека не е во близина. Бидете внимателни, штрумфчиња мои мили. Јас мразам темни дрва. Оф, Боже мој! Сега, бедни штрумфови, не само што ви ја зедов сета храна, туку и вашите сини кожи. Еј, тргни ми се од грбот, трапчо! Гаргамел, правиш голема грешка. Тој дијамант не толерира себичност. Не сум будала, Велештрумф. Го сакаш за себе. Но сега е мој. Исто како и вие. Еј, што е ова? Што се случува? Твојата алчност те уништи. Замрзнувам. Замрзнувам. Да штрумфуваме оттука. Тргнете се. Велештрумф, те молам, скрижи магијата. Невозможно е. Но не грижи се, Гаргамел. Кога сонцето ќе го осветли дијамантот, сѐ ќе се врати во нормала. Изгледа ќе врне. Ќе врне. Дожд, сушата заврши. Леле, Велештрумф, може да поминат денови пред сонцето пак да изгрее? Да, колку штрумфно.